А кога сме кај здравјето на луѓето, синоќа свечено беше отворена новата болница Неуромедика. Болницата е комплетно македонска инвестиција од 8 милиони евра, од кои 3 милиони евра се инвестирани во медицинска опрема, а остатокот е во градежни и инфраструктурни дејности. Инвестицијата во целост е на сопственикот и директорот доктор Емил Угриновски. Значи, се наоѓаме во болницата, која што ја градевме 2 години и 4 месеци на 3500 квадрати на осум нивоа, во кои што се наоѓаат најсовремени, најсофистицирани системи, вградени по сите ISO стандарди, светски стандарди, кои што ги бара модерната медицина денеска. Значи, направени се сите архитектонски, технички, машински уреди кои што овозможуваат наједноставна и најбрза комуникација по хоризонтална и вертикална основа, вакуум системи, БМС надледување, мониторинг надледување, значи, ред на чекање и така натаму, што ја прави посебно болницата различна од сите други. Како што реков, имаме 23 амбуланти, дијагностички процедури и апарати кои што се, како што се магнетна резонанца, компјутерска томографија, рентген дијагностика, ехо дијагностика и така натаму. Две операциони сали, болнички апартмани, еднокреветни, двокреветни, ВИП апартмани и за пристапност апартмани на инвалиди, што не прави навистина посебни.